На подрачието на Събъра Скопие во средното училище Кочо Рацин, брой 2556, прекинато е гласањето во 08.26 часот, затоа што лице кое гласало, откако влегло зад параванот, го фотографирало и го скинало гласачкото ливче. Откога бил забележан од член на избирачкиот одбор, по барање на председателот на избирачкиот одбор, со асистенција на полиција, лицето е приведено во полициската станица Ѓорче Петров и се превземаат конкретни мерки и активности за расчистување на настанот. Гласањето е продолжено во 08.47 часот. Во врска со овој настан, извршено е фотографирање и скинење на гласачкото ливче во Скопје, во средното училище Коцо Рацин, број 2556, прекинато е гласањето во 08.26 минути до 08.35 минути, односно, лицето е приведено и се преземаат мерки за расчистување на случајот. Исто така, на избирачко место во основно училище Петар Здравковски Пенко во Скопје, пред започнување на гласањето, на стотина метри од гласачкото место имало испишани графити со текст «Гласајте за ДУИ», пошто гласањето започнато навреме, а избирачкиот одбор ќе го отворили, односно ќе преземе мерки за устранување на графитот. Исто така, добиено е телефонско известување од Сектор за наши работи на Велес, дека во 07.50 часот телефонски е пријавено во полициската станица Неготино, дека на улица 12 Ваташки другари, пред куќен број 25 во Неготино, од страна на непознат сторител, со спреј се испришани одредени графити на две патнички моторни возила, излезено на лице место од страна на полициски службеници, извршен увид, пошто известен на јавниот увидител од Обштинското јавно увидителство Кавадарци, од каде се добиени насоки да се достави известување за кривично дело оштетување на туѓи предмети. На 10.12.2016 година, од страна на анонимен граѓанин, во полициската станица Демир Хисар, телефонски е пријавено дека истиот ден, околу 19.15 часот, во село Света Демир Хисар, две лица делеле пари по куќи во селото. Поради прекин на комуникациите, настанот е внесен во дневниот електронски билтен на 11.12.2016 година. Од страна на униформирани полициски службеници од Демир Хисар, излезено на лице место, обавен е разговор со лицето од Света Демир Хисар, каде што му кој бил посочен дека му било нудено подкуп, истиот изјавил дека подолг период него има видено соодветното лице кое што нудело пари. Изготвена е службена белешка за извршен разговор и се преземаат мерки за расчистување на конкретниот настан. Во ПСВ Ландово добиена е анонимна пријава дека на гласачко место број 0281 во киносалата на Валандово лице, откако гласало, го фотографирало гласачкото ливче, од страна на полицијските службеници, е излизано на лице место и се преземаат мерки, активности, односно проверки кои што се уште во тек. Во полицијската станица Чајре е приведено лице со возило, на кое на местото на регистарските таблици испишани се пароли, гласе за ДУИ, зашто настанот го превземено од страна на Крим полиција. Исто така, примено известување дека на избирачкото место број 531/1 во село Здуње Гостивар, лице ЈС, вработен во МВР, се појавил на избирачко место во својство на контролно на политичката партија. Во Обштинската изборна комисија имало решение за негово ангажирање како контролор, но откако на избирачкото место настанало проблем, истиот е отстранет и отстранувањето било нотирано во записникот. Пола главниот штаб на МВР е известен и од страна на одделот за национална контрола и професионални стандарди, преземени се конкретни мерки и активности за документирање на случајот. Исто така, добиено е телефонско известување дека во 09.40 часот во Охрид на гласачко место број 1283/1 на улица Момчило Јордановски, председателот на избирачкиот одбор приел на униформираните полициски службеници кои е на терен дека на околу 100 метри од гласачкото место има лица кои агитираат. Од страна на униформираните полициски службеници извршени се проверки, но се уште до овој момент не е ништо
потврдено, односно расчистено. Во 09.45 часот на телефонската линија во ПСА на 192 пријавено е дека во Охрид, кај основното училиште Христо Зунов, лицето ДЖБ врши агитирање. Излезено на лице место, а по извршена обиколка се уште се врши проверка. На подрачјето на Струга во 09.40 во основното училиште Јосиф Брос на гласачко место 18.49 дошло лице кое било под дејство на алкохол, се представил како наблюдувач и подолго време се задржал на гласачкото место и кај гласачките кути, недозволувајќи на лица да гласат. Председателот на избирачкиот одбор побарал асистенција од полицијските службеници да се отстрани лицето и истите се упати на лице место. Во врска со овој настан на подрачјето од Струга во основното училиште Јосиф Брос, Јосиф Брос на гласачкото место 18.49, како што го спомнав предходно, коалицијата под дејство на алкохол се задржало на гласачкото место и кај гласачките кути, недозволувајќи лица да гласат. Преземени се мерки, лицето е приведено и е извршено алкотестиране, каде што е утврдено поголемо количество на алкохол, 3,60 промили алкохол. Направени се консултации со Обштинското јавно обвинителство во Струга, од каде што се добиени насоки дека нема нарушување на изборниот процес и нема причини лицето да биде задржано полицијската станица, а лицето ќе биде задржано до негово отрезнување. Исто така, во населба Шуторизари, диви таксисти со 14 патнички возила превезувале гласачи до избирачките места и притоа вршиле агитација. Во село Нова Колонија, во основното училиште Петар Петрович Негош, во училиштиот двор имало три машки лица со шалови и партиски обележија на политичка партија, кои ги пречекувале лицата што доаѓале на гласање и им сугерирале за кого да гласаат. Во населба Шуторизари, во основното училиште Брајча Рамис, во ходникот од училиштето на кој се оди до гласачките места, група од 5 до 6 лица на гласачките места се движеле по ходникот и сугерирале да заокружат одреден број. Исто така, во населбата Шуторизари, во основното училиште 26 јули, председателот на огранокот на ДПА во Шуторизари пријавил дека во училиштето и населбата забележано едно патничко моторно возило Голф, на која на предната таблица му е заменета со таблица на која што пишувало ДУИ број 3. Исто така, во населба Шуторизари забележани се две возила без регистарски таблички со обележа на вратите во кои во повеќе наврати носат гласачи до гласачките места. Исто така, полициски службеник кој не бил на работа пријавил дека на неговиот мобилен телефонски број му се јавило женско лице кое се представило како колешка и му рекла дека зошто се јавуваш на 192, ради тоа што они си ги преземаат конкретните мерки и активности. На линијата 192 во Дебар, во 09.52 часот, телефонски се јавило лицето ЗО и пријавил дека на неговиот мобилен телефон се јавило лице и побарало да гласа за одредено политичко лице. Во 09.55 на истата линија се јавил представник од политичката партија и пријавил дека лицето што се јавувало на ЗУДИ О е лице со непознато име и презиме. Настаното е преземено од Крим полиција со конкретни мерки и активности за расчистување на соодветниот случај. Исто така, од страна на Одделот за суздбивање на организиран и сериозен криминал е добиено сознание дека возило Хамер, црна боја, со регистарски таблички, во 08.30 часот било забележено во село Брест, а лицата од возилата делеле пари на граѓани. По ова, истото возило е забележено во населбата Бутел, преземени се мерки за негово откривање и расчистување комплетно на целиот настан. Во единицата за информација и команда пријавено е дека тоа се работи за на територија на градот Скопје. Дека околу пазарот во Ѓорче Петров во повеќе наврати поминувало возило патничко Сеат Алтеа, а лицата кои биле во возилото агитирале околу изборите и гласањето. Исто така,
лице од Хелсинскиот комитет пријавило дека на одредена улица пред избирачко место стоеле неколку лица кои нуделе пари по 1000 денари на лица од ромска националност да гласа за одредена политичка партија. Во населба Драчево, комбе со бела боја превезува гласачи, а можно било дека да нудат по 1000 денари за гласање на одредена политичка партија. Од ДИК е пријавено дека на избирачкото место во село Зајас, Кичевско, поголема група на граѓани кои не биле на избирачкиот список го попречувале граѓаните. Ова гласањето. На телефонската линија 192 во ПС Охрид во 10:25 часот, лице ДЖБ пријавил дека на избирачкото место 1279 кај бирото за вработување имало лица кои агитираат, а во исто време и од страна на председател на избирачкиот одбор на УПС кои биле на гласачкото место побарал да се отстранат групата лица кои подолго време стоеле пред избирачкото место. Се работи и за истата група која што на телефонскиот број во ПС Охрид 192 ДЖБ го имал истиот настан пријавено. Излезено на лица место, но лицата кои што биле пријавени не се пронајдени на самото место. Водело за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди, примено е известување дека на избирачко место 2032 во Долно Седларци, Община Брвеница, ИТ, вработен во Тетово, како обезбедување избирачкото место, агитирал на гласачите да гласа за одредена политичка партија. Од кога е запознат главниот штаб на МВР, преземени се мерки и активности од страна на одделот за внатрешна контрола и професионални стандарди за проверка и документирање на известувањето.